По 25 години постигнате договор за спорот за името. Професорот Денко Малевски, кој беше првиот министер за надворешни работи во Независна Македонија, е современик на проблемот од неговото почнување до денес. Професоре, од овие 20 страници договор, што според вас е најголемата загуба за Македонија и што е она што го добила нашата дипломатија во текот на преговорите? Прво што би кажал е тоа, дека ние со овој договор стануваме сојузници со Грција, ги оставаме историските проблеми на страна и тргаме во една нова неизвестност, меѓутоа која е врзана за европската перспектива на Балканот. Конкретно за договорот, јас лично мислев дека ние со нашата политика во првите децении обидот да се избегнат обврските од времената спогодба, да се најде решение за името, преку добивање на признанија од држави под уставното име, а во вториот период преку градење на идентитетот македонски, нов, преку поставување на темелите на тој идентитет во грчката историја и култура, се доведовме во таква невозможна ситуација, влеговме толку длабоко во непријателска територија, така да се изразам, што на вистина ми беше страв дали ќе се извлечеме живи. Сега гледам дека се извлековме живи во смисла, а не верував дека грците ќе се согласат на употребата на името Macedonian Language и Macedonian како одредница за нацијата, односно за луѓето кои живеат на територијата на идна Северна Македонија. Просто не верував, мислев дека тие ќе инсистираат на она латинична варијанта, македонски и македонци, што ќе внесеше прилично немир кај нас и ќе го растресеше сериозно нашиот идентитет. Според тоа, големата одстапка беше да се направи промена на уставното име. Токму за уставните измени на кои што се согласи Македонија за промена на уставното име се голем дел од критиките во јавноста. Што според вас ке значат овие уставни измени? Прво треба да се каже дека никому не му е пријатно во оваа ситуација во која се најдовме, нели никој не легна спокојно да спие таа вечер кога премиерот кажа едно име кое што за некои може да делува студено, за други може да делува како повик на нови поделби и на поделеност и така натаму. Така што тоа е една емотивна ситуација која што ќе мораме да ја надминеме. И свесни, нели, а за тоа разумот ни помага, дека тргаме во една нова фаза, нова ера, каде што ќе можеме оваа наша земја да ја уредиме така за да биде убава, пријатна, просперитетна, безбедна. Нели? Од таа убавина ќе излезе и нешто што ќе компензира за ова што сега го даваме како концесија, која во основа е навистина одредница географска. Постои ли опасност со текот на времето, без разлика на зачуваните идентитетски одредници поврзани со јазикот и нацијата, уставното име Северна Република Северна Македонија да влие врз промена на идентитетот? Мислам дека промената на уставното име, отварајќи ги овие перспективи за кои зборувам, ќе не изнесе надвор по светот, ќе станеме дел од модерниот свет, дел од Европа, дел од овие интеграции како што е НАТО, и ние практично ќе афирмираме својата нација. Се разбира, за да се афирмира нацијата, потребни се и материјални услови, да има државата начин да помага уметноста, културата,
И тоа е афирмација на нацијата, а не да ја држи заробена во некое минато, кое што не ја пружа таа шанса. Значи, мислам дека ќе придонесе кон јакнење на нашиот македонски идентитет и нашата посебност. Професоре, председателот Ѓорѓи Иванов се изјасни дека е против ваквиот договор, слична позиција, иста позиција, против зазема и ВМРО ДПМН. Постои ли опасност референдумот да не успее? Прво за ова што председателот е против и што партијата која беше на власт до вчера е против, гледајќи го договорот со Бајлево, сватив зошто. Зошто тој прв состанок траел 2 минути? Затоа што практично со овој договор се поништува цела една погрешна политика која што се водеше во последниве 10 години. Значи, таа конструкција која сакавме да ја направиме за некој непрекинат континуитет на македонската нација од антиката до денес, конструкција која ја прават исто така грците, на која некој умови се смеат, се разбира, но тие се во друга позиција, таа конструкција не доведе во таков судир што сега половина од договорот е обврски диктат на нашата страна. Ова ќе го направите, ова ќе го направите, ќе ги симнете овие работи, ќе направите разграничување со антиката, ќе направите поместување на вашите аспирации внатре во вашите граници, ќе афирмирате својата култура и воопшто ќе направите дистинкција со античкото културно наследство. Погледнете сега. Одиме во обратна насока од онаа што одевме 10 години. Тоа го разбира, веројатно, и председателот и опозицијата и ќе мора да се помират со фактот дека е тоа погрешна политика. Пусти опасност референдумот да пропадне? Референдумот неизвестно е од една причина. Народот премногу долго беше изложен на ова, така да речам, пропаганда, нели, која што не беше ограничена од ништо во овие 10 години. Тоа беше наложена директно државна, така да речам, државна политика. Цела една генерација расте под тоа влијание и навистина не би знаел да кажам каква ќе биде реакцијата во моментот кога ќе дојде време да се изјаснат граѓаните. Но важно е оние што имаат поинакви мислења, живееме во демократија, тоа да го кажат и да укажат дека враќање на претходната политика, на конфронтирање со Грција и поставување на темелите на нашиот идентитет во она што тие го сметаат за нивна историја и култура, е погубно за државата. Привремената спогодба Атина веќе ја прекрши. Читате ли во овие 20 страници никакви гаранции дека тоа нема се случи повторно? Договорите се прифаќаат со добри намери. Факт е дека Грција го прекрши членот на прекрши одредбите на времената спогодба. Но пред Грција да ги прекрши тие одредби на времената спогодба, Македонија го прекрши духот на времената спогодба. Значи, можам да ви кажам дека нашата политика никогаш не беше сериозно да бараме решение преку компромис, туку да се обидеме, ако можеме, барем така јас ја гледав, кога бев надвор од неа, се разбира, ако можеме да некако се извлечеме од таа обврска која ја чувствувавме како наметната. Затоа велам треба добра волја од двете страни, но овој пат мислам дека такво нешто тешко ќе се случува, бидејќи ова се е дел од еден координиран напор за враќање на мирот на Балканот и пробивање на тие бариери историски,
напор за кој не стојат само Грција и Македонија, туку и западниот свет. Ви благодарам на одвоеното време. Тоа беше се во неделното интервју на Радио Слободна Европа. До видување до следната недела.